Филмот ја обработува темата старост и старечки дом како институција. Се работи за старец, 80-годишен старец, кој што е всушност затворен во душа на дете сѐ уште и си го живее животот по негови правила, слободно како што он си сака, меѓутоа во еден момент е однесен во старечки дом и таму доживува ситуации кои што се сѐ спротивни на неговиот претходен живот, односно институција каде што има ригидни правила. Генерално ми беше темата избор поради некои вистински настани, но исто така и како склоп од повеќе ситуации во едно, односно мои обзервации за некои ситуации, мои обзервации на луѓе, ситуации кои што сум ги доживела или кои што некои други ми ги раскажале, и сето тоа било споено во едно.